Леонардо да Винчи не бил создаден за да биде обичен човек. Од моментот кога се родил, историјата како да го шепотела неговото име, како самиот свет да го чекал. Тој живеел во време управувано од страв, религија и строги граници. Но Леонардо ги доведувал во прашање сите нешта. Додека другите го гледале светот како конечна Божја творба, Леонардо го гледал како загадка, нешто недовршено, нешто што чека да биде разбрано. Ноќе, под светлината на свеќи, ги полнал своите тетрадки со цртежи што никој друг не можел да ги свати. Машини што можат да летаат, градови што дишат, оружја премногу напредни за своето време. И анатомски скици толку прецизни, што денес личат на модерни медицински снимки. Но Леонардо не пишувал како другите луѓе. Тој пишувал наназад, огледално писмо. Како неговите мисли да доаѓале од другата страна на реалноста. Некои веруваат дека тоа не била навика, туку заштита. Како Леонардо да се плашел дека неговите идеи се премокни, премногу опасни. Тој тајно ги дисекцирал човечките тела и покрај строгите закони и забраните на религијата. Додека неговите раце ја отворале човечката форма, неговиот ум барал нешто подлабоко. Не само месо, туку механизмот на животот. Леонардо верувал дека човечкото тело е одраз на универзумот, дека вените се како реки, дека коските следат математички закони, дека природата зборува јазик напишан со геометрија, а геометријата била неговата религија. Златниот пресек се појавува повторно и повторно во неговите дела, во лица, во градби, па дури и во воени планови. Леонардо верувал дека убавината не е емоција, таа е математика. А потоа доаѓаат сликите. Леонардо не сликал портрети, тој сликал живи загадки. Мона Лиза не се насмевнува, таа реагира. Нејзините очи те следат, нејзиниот израз се менува. Некои велат дека Леонардо вградил повеќе емоции во едно лице, психолошка илузија пред своето време. Други веруваат дека таа крие порака, букви во очите, броеви во пејзажот, кој што никогаш не бил целосно отклучен. Леонардо ретко ги завршувал своите дела. Не затоа што не можел, туку затоа што неговата визија се движела побрзо од времето. За него, совршенството секогаш било едно откритие подалеку. Чудно е што многу од неговите најнапредни изуми никогаш не биле изградени, не уништени, не изгубени, само оставени зад себе. Како Леонардо да знаел дека светот не е подготвен? Тој еднаш напишал дека знаењето треба да се открие само на оние што можат да го разберат. Дали ја штител човечката раса или ги штител своите тајни? Кога Леонардо да Винчи починал во 1519 година, оставил зад себе илјадници страници. И денес научниците признаваат, ние се уште не сме ги дешифрирале целосно. Некои веруваат дека Леонардо бил пророк на науката. Други веруваат дека имал пристап до изгубено древно знаење. А некои се осмелуваат да постават уште почудно прашање. Што ако Леонардо да Винчи не бил само човек од своето време, туку ум што припаѓал на иднината? Можеби неговата најголема мистерија е ова. Леонардо никогаш не тврдеше дека ја знае вистината. Тој само ја следеше љубопитноста, бескрајно и без страв. И можеби затоа неговиот гений се уште не прогонува. Затоа што Леонардо да Винчи не ја промени само историјата, тој остави порака. Универзумот ги наградува оние што се осмелуваат да го доведат во прашање.